Деновите и месеците се трошат, а ние до лето сакаме да го решиме проблемот, изјави премиерот Заев на три дена до посетата на министерот за надворешни работи на Грција Кодзијас. Заев го повтори чувството на оптимизам кога е во прашање можноста да се реши спорот, но ако при тоа се води сметка за идентитетот и за достоинството, да објасни тој. Македонскиот премиер уште еднаш остави простор за делумно решавање на проблемот. Оптимизум, ако при тоа водиме сметка за достоинството и за идентитетот. Верувам дека може да се направи исчекор, може би не до крај да се реши, но исчекор да се направи како би се приближувале, заради тоа што и деновите месеците се трошат, одминуват, а ние сакаме до летото да биде решен овој проблем. Подсетувајќи дека институциите на двете земји се тие кои одлучуваат, Заев најави можност за уште една лидерска средба по посетата на Нимиц наредната недела. Јас продолжувам со мојата обврска за информирање и на опозицијата, но и на претседателот на државата, она што стига, секако како потреба за информирање, веројатно ќе следува и следна средба после средбата со Метиу Нимиц, уште една лидерска средба. Апсолутно тоа за мене е обврска на сите чинители во општеството и треба да продолжиме во тој правец. Верувам дека ниту мали шанси има за било каква политичка криза во државата. Евроамбасадорот се Милош Богар денес изјави дека преговорите одат во добра насока и дека Европската унија нема да се ангажира директно, но дека е тука да го поддржи процесот и да ги охрабри двете страни да дојдат што поскоро до конечното решение. Во меѓувреме грчките медиуми информираат за профилот на документот што во форма на нацрт спогодба Кодзијас ќе го донесе во четврток во Скопје. Како што јавува радиото Атина 984, спогодбата имала 20 страници и 55 параграфи. Како фаворит на грчката страна во делот кој се однесувал на предлог и мињата, радиото го наведува името Горна Македонија без превод, што според овој медиум би било тешко прифатливо од другата страна. Една од точките била и барањето за промена на уставот, кој е заедно со промената на името, радиото ги наведува како основни барања на грчката страна поради тоа што во нив гледала единствено гаранција за севкупната употреба на новото име. Во интервју за весникот Real News, грчкиот алтернативен министер за одбрана Фотис Кувелис смета дека решение со меѓународен договор со заведени обврски за иредентизмот, границите, името и со надуставно влијание на постојниот устав би било во користи на Грција и би се спречила опасноста за експанзија на Турција.